Администрацијата во кабинетот на председателот постапила спротивно на процедурите кога во Ковевт на лично барање му ги дала строго доверливите извештаи од лидерските средби на пратеникот Антонио Милошовски. Ова го утврдила инспекцијската проверка на Дирекцијата за безбедност на класифицирани информации. Од дирекцијата потврдуваат дека се откриени пропусти во кабинетот и дека извештајот се финализира. Инспекторите на дирекцијата во петокот биле наводно, ги провериле начинот на постапување на службите во кабинетот на Иванов, кога испратиле строго доверливи документи. Првиот пропуст е тоа што не провериле дали барателот во случајот Милошовски има или нема соодветен безбедносен сертификат. Не проверени ниту дали тој има потреба да биде запознаен со содржината на документите во рамки на неговите надлежности. Требало да се провери и дали барањето е за поголема група луѓе, во случајот цела комисија и дали сите имаат сертификати. Иако не провериле ништо од ова, од кабинетот ја подготвиле пратката и по куриерска служба му ја доставиле на рака на Милошовски. Иако согласно законот, такви документи требало да бидат предадени во Собраниската архива, да се заведат во посебна деловодна книга и да бидат чувани одделно од некласифицираните информации. Откако е утврден пропустот, изготвени извештаи и сега најверојатно дирекцијата ќе го предупреди кабинетот и ќе му даде корективни мерки за да се спречат слични упади во доверливите информации во иднина. Строго доверливите извештаи од две лидерски средби за разликите околу името се во собранието кај спикерот Тала Џафери. Милошовски, кој е председател на Комисијата за надворешна политика, бара тие документи да бидат представени за време на годишното реферирање на министерот за надворешни Никола Димитров и смета дека со недозволувањето тие да бидат објавени, се крие како се преговарало за спорот. СДСМ пак му најави кривична пријава на Милошовски за земањето на строго доверливи документи, иако повеќе од две години немал безбедносен сертификат. Комисијата трипати се одложуваше. За утре е закажано ново продолжение.